Обштините од источниот регион и оваа година не најдоа заеднички јазик за координирано прскање против комарци. Секоја од обштините сама ќе се биде одговорна и ќе ја спроведе оваа активност како што било и досега, а за жал некои од обштините веројатно ќе останат и без тоа. Градоначалникот на Штип вели дека проблемот е во неликвидноста на обштините. Ние направивме еден план, анализа, студија да заеднички сите обштини во источнопланскиот регион оваа година започнеме со прскање и третирање, но се соочивме со неликвидни обштини кои што имаат најголема површина и потреба од третирање и прскање. На пример, општина Чешиново-Облешево немаат средства за прскање против комарци, а имаат најголема територија и површина, имајќи во предвид дека овде се наоѓаат оризови полиња кои што се место каде што најмногу комарците се задржуваат. И други општини кои што исто така општина Зрновци и општина Кочени каде што има цели региони, цели површини кои што се живеалиште на овие инсекти и доколку овие површини не се истретираат, бадила општина Штип или некои други општини ќе прскат кога при ветрови се пренесуваат овие инсекти. Но не најдовме заеднички јазик. Поединечно прскање има и во Вардарскиот регион. Во соседно Свети Никола градоначалникот Дејан Владе вели дека тие веќе го подпишале договорот со операторот, а постапката се одвива традиционално. Секоја општина си поднесува посебно тендер и бират дали ќе биде земно или авионско. Кај нас е традиционално авионското прскање, и си ја тераме постапката како што било претходно. Релативно сме задоволни од нивната работа, па сега... Штип се уште нема започнато со прскањето против комарци и Јорданов посочува дека причината за тоа се временските услови. Во Свети Николе пак постапката е започната и таму се одвива исклучиво авионско прскање. Овој месец дождовите ја закочија постапката и процедурата, кога ќе се создадат временски услови, неколку денови последователно не треба да има дождови за да може да се испрска против комарци, односно за да може да има ефект против ваквото третирање, така да очекувам деновиве и месеците кои што следат да имаме последователно прскање и воздушно, авионски, но и теренско прскање против ларвициди и против инсекти, возрастни комарци. Се од со авион, авионско прскање, а пошто се работи за мали авиони и тоа тие можат доста ниско да летат на земјата и по консултациите што ги имам извршено и со други луѓе кои што се стручни за оваа област, кажуваат дека е најдобро такво прскање бидејќи ги офаќаат сите легла на комарци. И оваа година, како и минатата, во Штип ќе се прска и воздушно и теренски, а за оваа постапка се предвидени повеќе од 2 милиони денари.